Денеска православната црква ги празнува Светиот Софрони, патриарх Ерусалимски, Светиот маченик Пиони и други со него и преподобниот Георгий Синаид. Светиот Софрони, патриарх Ерусалимски, роден е во Дамаск од познати родители. Собирајќи ја светската мудрост, тој сепак не бил задоволен, туку отишол да ја собира и чисто духовната мудрост. Во лаврата на светиот Теодосиј се нашол со инокот Јован Мосха, кого го зел за себе за учител, та заедно со него тргнал да ги посети манастирите и подвижниците во Египет. Лозинка му било секој ден да научи повеќе од духовната мудрост. Се што дознале, запишале и после го издале во 2 книги под име Лимонар или Цветник. Подоцна отишле во Рим, каде што Мосха умрел оставајќи му аманет на Софронија да го пренесе или на Синај или во лаврата на Теодосиј. Софронија исполнил желбата на својот учител и му го пренесол телото во лаврата Теодосиева, а потоа се задржал во Ерусалим, кој токму во тоа време било слободен од персијците. Присуствувал на враќањето на честниот крст од Персија, кој што царот Иракли на својот грб го внел во светиот град. Стариот патриарх Захарија, повратен, исто така, од робство, не поживеал долго, па кога се преселил во оној свет, го заменил Модест, а по овој го заменил блажениот Софрониј. Со особена мудрост и ревност тој управувал со црквата 10 години. Застанал во одбрана на православието од монотелитската ерес, која тој на соборот во Ерусалим ја осудил пред таа да биде осудена на 4-тиот Вселенски собор. Го напишал житието на Светата Марија Египетска. Го составил чинот на големото водоосветување и вовел во разни богослуженија некои нови химни и песни. Кога арапскиот калиф Омар го освоил Ерусалим, светиот Софрони го замолил да ги поштеди христијаните, кое што Омар прикриено и го ветил. Кога набрзо Омар почнал да ги ограбува и да ги злоставува христијаните во Ерусалим, светиот Софрони со мнозина верни му се молел на Бога да го земе помеѓу живите на земјата, да не го гледа осквернувањето на светињите. И ја услишал Бог неговата молитва, го зел кај себе во своите небесни дворови во 644 година. Спаси Аллилуйя.
оплотити ся од Святија Богородици и присно Деви Марии, непреложно во человечи вися, распнися же Христе Боже, смертию смерть поправи, един си Святија Троици, спрославляеми Отцу и Святому Духу, спаси Светиот маченик Пиони и други со него, свештеник Смирненски, пострадал во Смирна во времето на Дикиевото гонење. Го осудиле на распетие, на што тој бил мош нерадосен. И штом војниците го составиле крстот и го положиле на земјата, Пиони самиот легнал на крстот, ги испружил рацете и им заповедал на војниците да му ги заковаат клинците во рацете. Крстот бил забоден во земјата наопаку и под главата маченичка запалиле оган. Имало многу народ наоколу. Свети Пиони ги затворил очите и во себе му се молел на Бога. Огнот не можел дури ни косата да му ја запали. Кога најпосле огнот се изгасил и кога сите мислеле дека тој е мртов, светиот Пиони ги отворил очите и радосно извикал: Боже, прими го мојот дух, и издивнал. Овој светител го напишал житието на светиот Поликарп Смирнски, со кого сега заедно се весели во Царството Христово. Пострадал и се прославил во 250-та година. Преподобниот Георги Синаит, игумен на гората Синајска, голем подвижник и праведник. Во пасхалната ноќ ангел Божји го пренел во Ерусалим на службата Божја и го вратил истиот ден назад на Синај. Се упокоил мирно во 6-тиот век. Благослови